Како Совет на Источно-Јутански регион, ова прашање го разгледувавме на предходниот состанок во Обштината Чешиново во Блешево и таму зазедавме многу дециден став и многу јасно ја кажавме очекуваната ситуација која што ќе биде после 15-ти овој месец, односно после неколку дена. Значи, ние, како градоначалници, сме еден вид сервис на граѓаните на сите општини и не станува збор за никаква политика, туку станува збор за едноставно дневни работи кои што се вршат. Дали се однесува тоа во делот на комуналните работи, дали се однесува во делот на урбанизмот, дали се однесува во делот на образованието, детската заштита преку градинките, дали е во културата. Едноставно, сите тие работи ќе мора да застанат. Може би по инерција ќе се движат уште неколку недели, меѓутоа, за жал, после некое време тие ќе мора да застане. Едноставно, институцијата општина ќе нема прв човек, ќе нема човек кој што да ја раководи. Ќе немаме совет кој што би раководил, ќе нема градоначалник кој што би ги формално подпишувал некои од тие документи кои што во областите кои што ги набраја. Апелот наш беше уште тогаш, значи пред месец дена, да се изнајде решение помеѓу политичките партии, значи нека се останат кавгите, расправиите во делот на собранието, во делот на изборот на влада, во делот на сето она друго што е на ниво на држава, меѓутоа она што ги тишти директно граѓаните да се надминат тие различни политички разлики и да се постигне консензус, веројатно или со продолжување на мандатот на градоначалниците и советниците, или со назначување на некои лица на некој друг начин да се најде законска форма, која што ќе овозможи да граѓаните ги вршат, на граѓаните им се вршат услугите кои што ги дава општината, односно локалната самоуправа. Едноставно, и ние не знаеме, и денес ќе дискутираме исто, не знаеме што може да се направи. Според мене, единствено надлежно е собранието. Сосема е очекуван ставот на Уставниот суд дека тие не се надлежни и едноставно треба да, значи, собранието да изнајде решение, да предложи законско решение, преодно законско решение до моментот на новите локални избори. Околу ново настаната ситуација со која ни престануваат мандатите со 15 мај, на вистина можам да кажам дека ќе се соочиме со огромен број на проблеми, поготоа јас за мојата општина можам да кажам дека во моментот реализираме некој по проекти и во наредниот период на вистина ќе биде необходно подпишување на ситуации за со цел да се исплати на изведувачите, а од тука ценам дека тоа нема да можам да го правам, а со тоа ќе дојде да се застане на истите проекти, а тоа се проекти на кои што ќе мора да бидат завршени бидејќи е отпочнат процесот на работа. И тоа исто така, неколку проекти имаме веќе и завршено и предстои подпишување на договорите со изведувачите. Исто така и тоа нема да го направиме, нема да можеме да го направиме. Меѓутоа, исто така, значи и во делот на образованието ќе се соочиме со проблеми околу взимање на парично надоместок на вработените во образованието. Исто така во прашање, значи исплатата на плати и на администрацијата во општината, така да на вистина, значи ќе дојде до едни огромни проблеми, до еден огромен застој, кој што ќе ја поремети целокупната процедура на работењето на локалната самоуправа, а со тоа, значи веројатно и граѓаните ќе истото ќе го почувствуваат на свој град.